ova nedela pak je realiziran sastanak na koji sastanak osven MON ќе присуствуваат и представници од Министерството за финансии. Дали ќе биде во крајот на ова недела или ќе биде во почеток на другата недела. Јас овој процес после покачување на минималната плата се разгледуваат сите можности и имате неколку најави и од председателот на владата каде побара да се изгласа законот за наставници кој е во собраниска постапка каде и тој закон мислам дека има дел од коефициенти и бодови за повеќе покачување на плата. Од штрајкот никој немаме придобивка. Затоа јас и на првиот состанок инсистирам во директна комуникација со СОНК за да продолжиме и да не дојде до штрајкот. Мислам дека најавите за да се избегне штрајкот е да најдеме договор за повисока плата.